Машката македонска ракометна репрезентација од два надпревари извојува две победи на Европското првенство во Хрватска против Словенија и Црна Гора. Ова е нашата денешна тема. Мојот денешен гостин е Бошко Тасич, наш колега спортски новинар. Бошко, добар ден и добро ни дојде. Добар ден и поздрав во слушателите на Радио Браво. Чест ми се кога гостувам програми во прашање овој медиум во нашој град. Така, ние се одлучивме за компетентна личност која што најмногу може да ни каже за спортот. И веднаш, дали ваков почеток се очекуваше на нашата ракометна репрезентација на Европското првенство? Искрено, кога во прашање овој национален тим се кој што сум оптимиста и во разговор пред заминувањето за Загреб со нашите ракометари на сите оние брифинзи, тренинзи и средби кои што ги имав со нив, бев оптимиста, затоа што ова генерација буквално последните години знае да не радува. Ова е пето учество на Европските првенства и доволно се созрејани и ги има сите предуслови за да направат еден финален исчекор или пак цел која што ќе биде погодена во наредниот период, затоа што за прв пат ние сме комплетни, за прв пат сме репрезентација која што имаме спој од младост и искуство, за прв пат сме тим кој што наликува на една репрезентација која е перјаница на македонскиот спорт и искрено очекував ваков епилог по првите два натревари, знаејќи дека она што секогаш ни беше недостаток на претходните првенства сега го имаме, а тоа е во името на селекторот Рауло Гонзалес кој што ги склопи на некој начин коцките и почна да користи максимално целиот тој тим и ресурси кои што ги има на располагање, пред се мислам на сите оние кои што се во националниот тим. И еве го резултатот против Словенија, навистина потежок натпревар не се уследил во последните 10 години. А тоа беше една рововска битка, една шаховско надмудрување на двајца прекалени тренери Веселин Вујович и Рао Гонзалес, затоа што и двајцата селектори на моменти го имаа мечот, за да на крајот се заврши во наша корист. Словенија имаше свои моменти на три разлика, две пропуштени шанси за да се облепат. Ние го имавме финишот на првото полувреме и почетокот на вториот дел, кога направивме серија од 7-0 и тука и ние можевме да направиме една разлика, но ете се влезе во еден егал кој што на крајот го искористивме ние и триумфиравме. На вториот меч со Црна Гора дојде до израз на менталитет. Ќе биде многу лесно кога дојде буквално вода во уши, се случија многу работи, презедовме одговорност и она што го зборува Рао Гонзалес секогаш има некој адут во ракав, некој џокер, а тоа беше вчера токму Филип Кузмановски, кој што во дадените моменти постигна 5 погодоци, се виде дека е иднината токму во младите од репрезентативниот погон на младинската селекција, кој што го освоија 6-то место на светското првенство во Алжир минатата година. Се на се ни дава за право да веруваме во успех, реков дека бев оптимиста и натаму се надевам на некој висок пласман на ова европско првенство. Нека продолжат понатаму така во овој ист ритм, во ова исто темпо, се покажа дека актуелниот европски шампион Германија не е кој знае каков баук или мистерија за сите. Тоа е нашиот следен противник. Следен противник. Се видува со словенците дека имаат многу недостатоци, дека може да се удри на нив онака машки, што велат тренерите месо во месо, и да се искористи максимално секој нивен кикс, секоја нивна слабост за да се дојде посакуваната цела, тоа е да се дојде и до оној четврти бод што би го пренеле веќе во наредната фаза каде што не очекуваат Унгарија, Данска и селекцијата на Шпанија, со што на некој начин ќе се отвори голема можност да се брка полуфинале, но затоа потоа германците со Словенија вчера се провлекоа на еден невиден начин, не еден провиден и голем пропуст на ЕХФ и судиската организација. Словенците може би и тие може вчера да го решат на преварот, но ете си дозволија некој луксус во самиот финиш да брка, се случи тоа што се случи сценарио. Мислам дека се е во Ресо Вујович, човекот што проживува овие 4-5 дена по првенството, мислам дека знаејќи го каков менталитет и каков карактер може би ќе се повлече, но навистина беше многу скандалозно, особено судењето на литванската двојка. Последната одлука според сите оние правила од 2016 година на Олимписките игри, ова е само автоматски исклучување, не знам каде го видува пеналот, но добре, економскиот колач го делат германците, Бундеслигата, ТВ правата и не знам што ќе се случише доколку вчера Германија загубеше, за да ете против нас навистина ќе беа и тие под голем притисок како актуелни европски шампиони. Кој е крајниот устрел на оваа репрезентација? Ја типував полуфинал. Добро одат работите со тоа што еве вчера се случи изненадување, репрезентацијата на Чешка ја совладе Данска, што значи дека доколку ние успееме да
дојдеме до полен резултат против панцирите, против Германија, евентуално и нерешен резултат, ние ќе пренесеме 3 бода. Автоматски во наредната фаза не чекаат Шпанија, Данска и Унгарија. Се гледа гол разликата, не се гледа меѓусебниот дуел и доколку чесите сакаат да одат понатаму, тогаш ќе треба да ја победат Унгарија. Но доколку Унгарија во последното коло победи против Чешка, тогаш математиката вели дека одат овие трите првопласирани и фаворити на хартија, Шпанија, Унгарија и Данска. И во тој период, навистина и во наредната фаза кога би биле ние како првопласирани, доколку обезбериме добар резултат против Германија, нерешено или победа, ќе пренесеме 3 боди. Згора на тоа, првиот меч ќе го играме дури на 21 јануари. Ќе имаме 2 дена плюс, што е многу добро за рекометарите и да одморат и да се направи една рекуперација, да се соземат сили, па одиме повторно на ова страна и испишуваме со тоа што ќе се подсетиме Вараждин ми е среќно место. Хрватска го земе 2009 да се подсетиме што се случи таа година. Го победивме вице-шампионот на светот Полска. Игравме гал до 50 минута со германците, па ќе заработи црвен картон. Ја победивме тогашната Русија која што беше велесила, име и презиме во светскиот ракомет. И тоа е само едниот фактор кој што на некој начин ќе одлучи. Вториот, доколку останеме, ќе играме во петок на 19. Веднаш потоа ни треба само една победа. Со 5 бода ние веќе сме второ пласирани во таа група и таа конкуренција и ние, здраве Боже, би играле полуфинале. Ако одиме по целата таа математика, од другата страна ни чека Норвешка, Франција или пак домаќинот Хрватска и многу мило ќе ми биде ако удариме на четата на Лино Червар, некогашниот селектор на македонската репрезентација кој што ја предводеше Македонија во Франција на светското првенство 2017 година. Реков полуфинале, се надевам уште пред почетокот на првенството, дека засега добро се трасира патот, ги имаме координатите, се е во наша полза, само треба да се реализира и, како што вели нашиот селектор Раул Гонзалес, покоа поко. Со овие резултати што барем до сега ги постигнаа нашите ракометни репрезентативци, се наметнува и прашањето што е она што се смени во националниот тим од предходните првенства? Се смени менталитетот. Значи, можеме против секого да играме и од секого да изгубиме. Македонија е репрезентација која што во исто време е и ловец, но и плен. Пресудниот фактор според мене на ова првенство е тоа што нормално, сите го зборуваме Рао Гонзалес, алхемичар, чудотворец. Не знам веќе како да го наречам човекот, бидејќи плени со својата енергија, вистински фанатик, вистински зналец во ракометот, буквално оди комплетната таа анализа на сите ситуации, на сите работи, им пристапува крајно професионално. И оно што навистина ми се допаѓа, кога имаш ти ростер од 16 играчи, ти треба да ги користиш максимално. Тоа го направи со Вардар за да стигне до шампионската титула, тоа го прави со репрезентацијата. На сите им дава подеднаква шанса и подеднаква одговорност. Не го забораваме Филип Лазаров. Има навистина еден феноменален учинок, клучни голови особено против Словенија во даден момент. Тоа е комбинацијата кога заедно соработува, Лазаров беше играч на ракометниот клуб Вардар. Сето тоа го практикуваат. Со Немања Приба истото тоа се случува. Да не ги заборавиме младите Талевски и Кузмановски, особено кои што вчера ете влезе во една серија и доволно покажува камерите, река Раул онака потенцира, да, ти си тој кој што ќе биде следниот лидер на оваа репрезентација и дека можеш, а најмалку сите очекува. Порано филозофијата на другите тренери беше да се зачува Кирил Лазаров, тој го прават. Но сега имаме нови надежи, нови играчи, зголемен ростер, комплетна ротација, искористени максимално сите до еден на првиот меч. Не води на Борко. Никола Митрески влегува, никош покажува квалитет, прави 7 одбрани, ја враќа репрезентацијата во игра. Што значи, тука е Раул Гонзалес и веќе сфативме дека сите можат да дадат допринос. Па дали тој бил минимален, клучен, малку, едно јасно. Тоа е тим, не е индивидуална игра, не е екипа за некој да си ја билда својата статистичка категорија, туку едноставно, ете, сите функционираме, во сите си има доверба. Лино Червар велеше дека не можеме да играме 6-6. Не. По доаѓањето на Раул Гонзалес, најпрво ги одминавме квалификациите доста лесно. Отворивме на европското првенство, никогаш тоа не сме го направиле во првите две кола да имаме 2 победи на европските шампионати и како што реков, менталитетот е комплетно сменет, има атмосфера, има еуфорија, имаат ветер во грб кога е во прашање фалангата и навивачите некаде бројката вели дека во Загреб се некои 5000. И сето тоа дава резултат за евентуален голем успех на нашата репрезентација. Да, сето тоа придонесува и за ваквиот успех. Но вака еве како за крај, Бошко, која е вашата прогноза кој ќе биде шампионот? Иако навистина може би и рано за вакво нешто.
Не е рано, се надзираат фаворити. Линот Шервар е човек кој што оди на сигурно. Се врати во даден момент во репрезентацијата на Хрватска за она што навистина и фали на ова ракомета нација. Тоа златниот медал од Европските првенства, има цело своено што може да се освои. Тоа се подразбира и за Линот Шервар. И сега е моментот да се дојде до тоа толку посекувано европско злато. Имаат една одлична репрезентација како нашата спојна младост и искуство и добро одиграа во првите два натпревари. Денеска треба да се сретнат со Шведска. Ја има домашната публика, го има домашниот терен, го имаат Линот Шервар, кој што знае да извади максимум од секој ракометар. Според мене тие се број еден фаворити. На второто место тука некаде се французите, кој што без Тити Омиер, голманот и првата ведета која што се повлече пред почетокот на шампионатот, односно по завршување на светското првенство во Франција, сосема поинаков тек имаат и поинаков изглед. Тука е за мене можеби најубавиот ракомет го игра Норвешка. И меѓу тие три репрезентации ќе биде пиедесталот поделен во зависност од резултатите и како ќе одат работите. Нареков, Хрватска е според мене убедливо најголем фаворит за освојување на првото место. И ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Мило ќе ми биде Норвешка да дое, затоа што доаѓаат нова плејада на ракометари. Сосема, оној се негува скандинавски ракомет. Една убава, прекрасна игра, многу комбинаторика, многу додавања од сите страни напаѓа. Бьонсен, Сагосен, Мирхол, да не ги споменувам, сите ти играат одлично, покажуваат сосема поинаква слика, но домашен терен е домашен терен. Навивачи, 15.000 Загребска арена, сето тоа е предуслов Хрватска буквално не да глатко дојде до златниот медал, но мислам дека тие ќе бидат кои што на крајот ќе завршат на првото место од пиедесталот. Ни останува само да го дочекаме крајот и да видиме дали вашата прогноза ќе биде вистината и реална. Па да, би требало. Се надевам затоа што, реков, ги имаме сите предуслови, ги имаме сите работи скоцкано на право место, еден мозек, кој што на крајот ќе покаже и комплетната слика. Да се надеваме, еве, прво утре ќе биде уште еден најсериозен тест против Германија. Доколку излечеме позитивен резултат, натаму ќе биде се песта. Очекуваме да го видиме и резултатот утре, заедно со Германија, да видиме шо ќе направат нашите македонски ракометари. Бошко, ти благодарам за разговорот и се гледаме кога ќе заврши првенството.